Многу од забелешките за кои што сметавме дека се конструктивни и кои го подобруваат текстот на законот ќе бидат прифатени и тие веќе се внесуваат во самиот текст. Дел од забелешките навистина не се оправдани. Еве, на пример, во процесот на отчетност на универзитетите кон државата или во ингеренциите на Националниот совет, макар и таму направивме некакви корекции минимални, тука ние не се согласуваме и работната група за последен пат уште еднаш ќе се сретне и ќе донесе дефинитивна одлука, но бројни корекции се направени, искрено се надевам дека сите ќе бидат задоволни. Создаваат стручен кадар, но и одговорен граѓанин, значи е првата можност им е сериозно да се фатат за работа, втората можност е да останат во истото звање подолго време, па потоа кога ќе бидат спремни да одат во следното звање. Оттука ништо не губат, туку со одредено темпо, побрзо или побавно да стигнат до целта. Рад постапува, пријавен е во полицијата и, ако не се лажам, негде во јавните медиуми пишуваше дека тој е и веќе во притвор. И истрагата е во тек. Така.